Добар ден на сите. Врз основа на член 44 од статутот на општина Битола ја отварам седницата на Комисијата за еднакви можности помеѓу жените и мажите со следниот дневен ред. Точка број 1. Годишен извештај за реализација на програмата за еднакви можности во општина Битола за 2023 година. Кој е за ваквиот предложен дневен ред? Ве молам да крени рака. Против? Воздржани? Нема. Преминуваме на точка број 1. Имаме представник од општина Битола, повелете. Ви благодарам, председателка. Овој извештај кој денес е предмет на разгледување како точка на дневен ред е резултат на донесената програма за 2023 година, донесена од Советот на општина Битола и денес ни е извештајот за низината реализација. Значи, во изминатата 2023 година, според програмата, биле предвидени 2 милиони денари за искористување и можам да кажам дека во целост со 100% реализација се реализирани. Меѓу кои континуираната поддршка за советовалишниот центар, кој веќе втора година работи, отворениот советовалиштен центар, се издвоени 1 милион денари и потребата за формирање на овој советовалишен центар го оправда своето постоење со тоа што одлично си ја работи својата работа веќе повеќе и од една година. Финансиските средства беа обезбедени од буџетот на општина Битола и поточно програмата за родова еднаквост за 2023 година. Овој советовалиштен центар, како што знаете, од крајот на минатата година стана и регионален советовалиштен центар кој ќе ги опфаќа и околните општини. Континуираната надоградба на општинската администрација, вклучувајќи членовите на Комисијата за еднакви можности и советниците во глобала, продолжија и во 2023 година, така да тие има и обуки, обуки во рамки на темите кои се обработуваат за родовата еднаквост, организирани од NDI и UN Women. И како што знаете, кон крајот на изминатата година, 2023, поточно во декември месец, е оформен Советот за женско предприемништво, кој врз база на јавен повик аплицира апликантите и беа прифатени сите апликации. Тој Совет за женско предприемништво веќе започна со работа. Оформувањето беше крајот на декември, со работа започна од оваа година, 2024. Така да 1 милион денари, ќе повторам, се искористени за советовалишниот центар за семејно насилство и другиот 1 милион, остатокот од програмата до 2 милиони се за активности од програмата за еднакви можности со поглед на јавен повик за здруженија кои ги обработуваат темите од родовата еднаквост, кои истите беа одобрени од Комисијата за финансии. Ги разгледуваше и одобрени финансиските средства во рамки на можностите беа одобрени од Комисијата за финансии. Јас имам толку. Ви благодарам, да го имате прашање. Благодарам. Дали имаме прашања? Јас имам. Немам прашање, имам една забелешка. Пред неколку дена ви испратив на сите советници едно укажување. Јас сум председател на оваа комисија скоро 6-та година или 7-ма, а член на оваа комисија скоро 10-та. И сметам дека комуникацијата меѓу координаторот за еднакви можности и комисијата и во самата комисија сме на многу ниско ниво и сметам дека доколку во следниот период советниците не ги добиваат навремено поканите, агендите и не бидат известени за се точно што се случува, мислам дека не можеме да имаме ниту успешна соработка, ниту успешна реализација и ова го кажувам најдобронамерно, дека барам, имаме и заедничка група, барам
да бидат известувани навремено, целосно и онака како што досега сме работеле во оваа комисија. Не може да бидеме поканети на настани на кои не знаеме ниту агенда, или има агенда која е изменета, не можеме да доаѓаме на настани кога добиваме покана неколку часа или ден пред тоа, а поканата е стигната 10 дена во општината, и барам од сега сите активности кои ги спроведувате, а потекнуваат со одобрување на Комисијата за еднакви можности, да бидеме консултирани за датите кога истите ќе се одржуваат. Ова е една најдобронамерна забелешка и сметам дека истата треба да биде прифатена, бидејќи во оваа комисија до сега не се случило нешто да не биде изгласано. Ви благодарам. Доколку ми дозволите. Секако, повелете. Да. Ви благодарам за забелешката. Мислам дека е ваш личен став, меѓутоа сакам конкретно да ми кажете зашто поточно се однесува, за кои настани не сте били известени, доколку е организатор Комисијата за еднакви можности. Ние и сме имале таков настан, вие сте биле учесник како председател на Комисијата за еднакви можности и сите уредно сте ја добиле поканата. Меѓутоа, доколку организатор е некој друг, а не е наведено во мејл да се пренеси до советниците или е наведено како што пристигнуваат мејловите, така ви се препраќаат. Не знам за кој конкретен случај мислите, така да се што се организирало во рамките на координаторката заедно со комисијата, не сте биле воопшто никогаш прескокнати. Јас за таков случај, од кога сум јас дојден од ноември, не паметам. Нема проблем. Следно на писмено сите советници, а накнадно на писмено сите ќе ги известам и во групата. Во моментот ги немам во мене материјалите. Меѓутоа и самите можат да видат дека постојат настани каде што советниците не се ни воопшто поканети, а не ни може да дојдат на некаков настан кога ние немаме прво листа кој ќе биде говорник на истиот настан. Благодарам. Да разграничиме, председателка, сега забелешката е кон мене како координатор, а се однесува на друг организатор. Забелешката е кон вас како координатор. Може да ни пуштите покана и да ни кажете дека вие не сте организатор, меѓутоа стигнала покана од некоја организација на таа и таа тема до Комисијата за еднакви можности. Мислам дека толку имаме заслужено како комисија. За таков случај јас не паметам. Доколку имате таков случај, можете да ми воочите. Добро. Благодарам. Некој друг прашање? Повелете. Дали во 2023 година, значи во извештајот имате нешто што имаше наветување, тоа е субвенционирање вработување на жени од ризични социјално ранливи категории? Во програмата за 2023? Дали нешто се реализира таа работа? Па не е реализирано, како што објаснив. Како што беа планирани средствата 1 милион, Комисијата за финансии решила остатокот од 1 милион да ги додели на сдружение. Бидејќи во планот беше да имате соработка со МТСП, на UNDP, ЕУ фондови, граѓански здруженија, локални буджетски и ресурсна подршка. Се извинувам доколку не сум информирана, доколку овие средства и за ваква програма станува збор за делот од социјала. Тука раководителката Вики Налевска не е дојдена, меѓутоа дозволете ми да се информираме па да ви известиме. Можно е да е таа програма преку труд и социјала. Знаете вие дека родовите аспекти ги третираат и другите програми. И во тој дел дали е донесена стратегија околу уделот на еднакви можности, значи за нареден период? Стратегијата изгласавте ланската година и важи до 2026 година. Се уред и се реализира? Да, чекор по чекор програмите се прават во... Од таа стратегија колкав чекор е реализиран? 5, 10%, 0, 1%, 50%? Значи ти чекорот ни завршва наредната година. Понаредната, 2026. Понаредната, ама нас мандатот 2025 година, наредната не сам Стратегијата ким. има важност од 5 години. Може советот да ја измени, да. Доколку има потреба, доколку За наредниот советнички мандат. Доколку како комисија донесите таков став, може да се измени, да. Ама не ние, значи нас мандатот ни завршва наредната година и толку е. Значи дали наредните
комисија за еднакви можности, дали наредниот градоначалник ќе ја измени, ќе додади, ќе одземи, тоа не можеме. Меѓутоа, сега, пошто ја донесовме стратегијата, до кај сме стигнати. За да знаат тие наредните, што ќе ја продолжат, ќе ја наградат, ќе ја намалат, било што. Па се работи, програмата се изработува врз база на стратегијата, донесената 5-годишна стратегија. И се Реализација? имплементира. Не можам во проценти са точно да ви кажам дали е 5 или 10. Тоа ќе биде несериозно од мен. Добро. Инаку програмата тоа е начална база стратегијата за да се изготви програмата. Добро. Благодарам. Некој друг прашање? Доколку немате, преминуваме на гласање. Кој е за првата точка, извештај за програмата за еднакви можности на мажите и жените за 2023 година? Ве молам да крени рака. 2 за, против, воздржани 2. Констатирам дека комисијата е завршена. Ви благодарам.